студиото со вас, Деспина Тодоровска. Добар ден и ви благодарам за вниманието. Семејствата на настраданите во пожарот во Кочанската дискотека денеска за прв пат организираат марш за ангелите во Скопје со барање правда и одговори за текот на истрагата. Маршот во секој момент треба да стартува од пред зградата на јавното обвинителство. Таму во живо го вклучуваме колегата Даниел Василев. Даниел, во текот на вчерашниот ден семејствата добија и покана од јавните обвинители да присуствуваат на средба на која што ќе им бидат презентирани детали од досегашниот тек на истрагата. Дали до овој момент има најави дека некој од семејствата ќе присуствува на ваква средба? Деспина, за сега немам таква информација со оглед на тоа што протестот ќе започне официјално за 5 минути од сега, иако веќе насобрани се толпа граѓани пред основното јавно обвинителство. Практично тука се семејствата и роднините и пријателите на жртвите во најголемата трагедија која што се случи во поновата историја на Македонија. Може да се забележи колку луѓе во моментов има пред јавното обвинителство. Предпоставувам дека представници на семејствата ќе се качат и во јавното обвинителство со оглед на тоа што тие и во најавата за овој протестен марш побараа одговори од надлежните институции, односно од јавното обвинителство за текот на истрагата, бидејќи за нив спорен е моментот на приведи па пушти, како што велат. Во 12 часот и 5 минути, како што кажав, почнува и официјално овој протестен марш. По оваа средба во основното јавно обвинителство протестниот марш ќе продолжи по плоштадот Македонија се до собранието. Практично семејствата на настраданите бараат одговорност од сите виновни за оваа трагедија. Велат дека не го познаваат правото и не можат да ги коментираат истрагите, меѓутоа бараат објаснување од истражните органи што се е преземено и кој се е опфатен во истрагата за трагедијата во која загинаа 62 луѓе, а околу 200 беа повредени. Инаку ова не е прв протест на семејствата и на родителите. Тие во изминатите неколку недели протестираа во Кочани локално и оттаму побараа поголема одговорност за сите оние кои што се виновни за трагедијата. Инаку овој протест го поддржаа и студентите, односно Универзитетското студентско собрание. Можам да забележам дека на овој протест се тука присутни. Практично ние ќе останеме тука пред јавното обвинителство да сочекаме како ќе помине оваа средба внатре во основното јавно обвинителство и што ќе им биде кажано на семејствата на настраданите, пошто ќе го следиме и целиот процес, целиот протест до зградата на собранието. Ова се засега сите информации кои што ги имам во овој момент. Деспина, многу повеќе детали најавувам за во 16 часот. Да, Даниел Василев, јас ти благодарам за овие информации. Секако детали од денешниот протест очекуваме и во вестите во 16 часот. А ние одиме во живо и во собранието, каде во тек е седница на која пратениците расправаат за барањето за интерпелација на министерот за внатрешни работи Панче Тошковски. Катерина Нешкова е таму. Катерина, како тече седницата до овој момент? Да, почна расправата по однос на интерпелацијата на министерот за внатрешни работи Тошковски. Интерпелацијата е поднесена од страна на Левица, меѓутоа поддршка според најавите ќе даде и опозицијската СДСМ. 10 основи се ставени во документот кој што го поднесе партијата на АПС во собранието против министерот Тошковски. 5 од нив се однесуваат на неправилности или па како што велат непрописно и незаконско постапување на самиот министер Тошковски во врска со трагедијата во Кочани. Најголемата забелешка е селективноста, велат тие, односно тоа како всушност се дошло до овој број на осомничени во кои што според нив нема ниту еден актуелен началник или функционер од Министерството за внатрешни работи, па дури немало ни морална оставка од самиот министер, иако има командна одговорност. Останатите 5 причини кои што ги се наведени во оваквата интерпелација се однесуваат на веќе поминати настани во врска со работата на Министерството за внатрешни работи, како
што е на пример палењето на македонското знаме за и употребата на огнено оружје на денот на албанското знаме, потоа како што велат сомнителната кражба на марихуана од фабрика за производство на марихуана и некои други случаи. Она што според левица е битно е дека фалсификуваната лиценца по која што работела и на која што се повикувал клубот Пулс во Кочани, всушност била издадена во времето на Тошковски и тој требал да превземе активности за откривање на ваквата фалсификувана исправа. Еве на што уште забележуваат од левица. Нејасно е зошто е изоставена од истрагата главната инспекторка за економски криминал од ОВР Кочани, Кристина Јованова, кој покрај фактот дека објектот само неколку месеци пред катастрофата бил казнет од УЈП поради неиздавање фискални сметки и други нерегуларности, не презела мерки за истрага за објектот. Не слушнавме и дали сме наводителот во полицијата Комната ног Драган Петрушевски е дел од истрагата. Зошто во истрагата не се вклучени овие актуелни функционери кои поименично се директно надлежни да постапат и да реагираат? Па доколку во истрагата се вклучени бившиот министер за економија, бившијата државна секретарка во Министерство за економија, поранешниот директор на Државен пазарен инспекторат, нејасно е зошто во истрагата не се вклучени актуелните носители на овие функции. Сето ова ужасно смрди на едно владино прикривање и попречување на правдата со цел да се заштитат сопартици и неспособни партиски полтрони. Да, тоа беше образложението што го дадоа од левица, одговори министерот Тошковски, тој наспроти левица ги отфрла обвинувањата за селективност, напротив вели дека полицијата работи или МВР работи тоа што јавниот обвинител ќе нареди и овој случај е пример за тоа како треба да се води една истрага, негира дека немало актуелни функционери опфатени со истрагата, меѓу осомничените вели се наоѓаат и функционери на актуелната влада од највисоко ниво. Одговараше за секој од наводите на интерпелацијата, посебно коментирајќи дека не може да знае за фалсификуваната лиценца. МВР постапува, односно дава мислење во однос на пријавите за нарушен јавен ред и мир, ако тоа било побарано од него. Потоа дека за употребата на пиротехничките материјали на Комната ноќ, всушност никој од надлежните во фирмата која што управувала со вакви материјали нема побарано и дозвола од МВР, така да МВР и не знаела за тоа дека била внесена или употребена ваква техника и одговорноста е само кај овие лица. Спомене дека од 23 фирми кои што биле исконтролирани по несреќата, а се занимавале со пиротехника, само кај 3 фирми не биле најдени забелешки, за сите други се изречени соодветни прекршочни или друг вид на мерки. Според Тошковски, интерпелацијата на левица е груба манипулација на несреќата и рече дека ова е надвор дури и од секојдневното политизирање на станите. Во продолжение одбраната на Тошковски. Од самиот почеток Министерството за внатрешни работи постапуваше по насока и во координација со јавното обвинителство. Односно, полицијата нити селектираше, нити одредуваше кој ќе биде опфатен, нити водеше истрага по сопствена волја. Буквално секој едно действие е превземено во согласно со насоките дадени од страна на јавно обвинителскиот тим кој постапува во овој случај. Но до сега Министерството за внатрешни работи поднесе 5 кривични пријави и опфатени се 70 осомничени. Има разлика, нели? Во тој контекст, секој обвинување за селективност е или резултат на непознавање на основите на ЗКП или свесен обид за политичка манипулација.
Да, тоа беше ставот на министерот Тошковски. Во моментов започна и расправата од пратениците. Говори пратеникот на СДСМ Милет Алевски. Тие исто така ќе имаат своји забелешки околу работата на министерот. Пријавени се околу 30 на народни избраници за збор. Голем дел од нив се и од власта. Оно што можам да го забележам за збор се јавени пратеници на опозицијската ДУИ, која исто така има забелешки за работата на МВР околу ова истрага поврзана со Кочани, но неизвестно е како тие ќе гласаат по однос на интерпелацијата. Ова е втора интерпелација на Тошковски за 100 дена. Имено пред 100 дена интерпелација поднесе ДУИ, таа беше неуспешна, а Левица ја поднесе ова втора интерпелација на 91-иот ден, односно првата уставна и деловничка можност да се поднесе нова интерпелација за истиот министер од владата. Се претпоставува дека до попладневните часови или вечерните часови интерпелацијата и ќе заврши, но со оглед на соодносот на силите, јасно е дека нема да биде утврдена политичка одговорност на министерот за внатрешни работи. Катерина Нишкова, јас ти благодарам за овие информации. Секако остануваш да ја проследиш денешната седница, многу повеќе во вестите во 16 часот. Вице-премиерот Николовски ја отфрли можноста за двојни избори на есен. Вели дека стабилноста на мнозинството не може да биде нарушена ниту со евентуалното излегување на таравари од коалицијата. Сепак се ќе биде појасно по средбата мицкоски таравари на почетокот на мај. Предвремени парламентарни избори заедно со локалните нема да има. Избори на есен заедно со локалните. Не, тоа е затворена тема. Мислите дека нема да има? Да. Да, во смисла нема да има. Вице-премиерот вели дека владата е стабилна, а турбуленциите во коалицијата вреди немаат капацитет да гурнат комотното мнозинство. Не очекува таравари да сврти кон ДУИ. Не мислам дека е до толку, ај се обратно да кажам, наивен да влезе во соработка со ДУИ. Мислам дека малце и јавноста го поценува и не очекувам дека ќе направи чекор каде што политички би се самоубил. Би бил изненаден да покаже таква политичка наивност. Ваквиот став на Николовски ДУИ го оцени како шовинистички и антиевропски. Изјавата на подпредседателот на ВМРО ДПМН е дека соработката на една албанска партија со ДУИ е политичко самоубиство, не е ништо друго освен доказ за нивната опасна амбиција за инженеринг на албанската политичка сцена со цел создавање на марионетска албанска структура под целосна контрола и истовремено доказ за нивната омраза и одмазда кон ДУИ и албанците, мотивирана од длабоки геополитички, антиевропски и шовинистички цели, се вели во соопштението на ДУИ. Од партијата и натаму остануваат на своето барање за предвремени избори, кое за коалицијата вреди е само обид на ДУИ да се спаси од криминалот, бидејќи како што велат, политичката реалност нема да се промени. Само политички слепци не гледаат дека ако локалните и парламентарните избори се одржат заедно, ВМРО ДПМН ќе победи со над 60 пратеници. ДУИ не извлече никаква поука. Напротив, продолжува да ја зајакнува ВМРО ДПМН со лаги за наводна деалбанизација, плашејќи го сопствениот народ со празни приказни. Но албанците не се наивни. Знаат дека пржинска влада им треба на ДУИ само за едно нешто, за да го спасат криминалот на Али Ахмети и да ги сокријат досиејата што секој ден излегуваат на виделина, се вели во соопштението на коалицијата вреди. СДСМ во моментов не бара предвремени избори, но партискиот лидер Филипче во тема на денот минатата недела рече дека партијата е консолидирана и дека ако власта го побара тоа, опозицијата е подготвена да излезе на предвремени избори. Александар Спасовски, Сител телевизија. Дали градоначалникот Стефковски лично се јавувал за неговиот брат да не биде казнат, прашуваат утрово од СДСМ, откако вчера објавија видеоснимка. Опозицијата бара и политичка одговорност за овој скандал. Но скандалот, почитувани, отвара и нови аспекти. Дали лично градоначалникот Стефковски се јавувал на посочениот началник во Министерството за внатрешни работи за да врши притисок и да обезбеди ослободување на својот брат? Дали ќе има кривична одговорност за тоа што казната му е напишана на друго лице?
Граѓаните заслужуваат честно, одговорно и транспарентно раководење, а не злоупотреба на службени позиции за заштита на привилегираните функционери, нивните роднини и нивните пријатели. Овој настан, почитувани, ја покажува целосната нефункционалност на правниот систем под водство на ВМРО-ДПМН и ја разоткрива нивната двојна политика. Едно правило за обичните граѓани, друго за привилегираните блиски до нив. Затоа сега прашуваме гласно и прашуваме јасно. Кој ќе ја преземе политичката одговорност за овој тежок скандал? Мерката за замрзнати маржи и цени истекува утре. Ако цените натаму растат, владата ќе донесе нови мерки за да го заштити стандардот на граѓаните. Се разгледува и опцијата сајтот каде маркетите ги објавуваат цените да биде попрегледен и подостапен за сите потрошувачи. Ние сме за тоа дека таа алатка која они ја применуваат како трговци треба да биде доста видлива и доста препознатливи да бидат производите, затоа што луѓето вака се бунат. Некој има намера да купи 5 или 6 производи и сега треба во тие сите списоци на производи кои што ги објавуваат да ги бара баш тие производи, да оди од маркет во маркет, мислам, условно да оди онлайн, за да може да ги најде. Кога би имале една компаративна алатка, тоа многу брзо и сега со вештачката интелигенција секако би можело и побрзо да се развие, би можело да се направи онлайн и да биде унифицирано. Значи сега не е унифицирано. Немаме, например, по групи на производи, па по видови и така натаму, сега да е различито. И луѓето немаат ни време ни можност, иначе е добро, ама треба таа идеја да се уште развива. Ако има потреба, би продолжиле со мерка. Ако нема потреба, тоаш останува пазарната економија да ги регулира цените. Се надевам дека поучени од минатото, сите они учесници во ланецот на трговија се надевам ја научија лекцијата дека пред се треба да бидат граѓаните заштитата на животниот стандард и ние сите заедно треба да направиме да го заштитиме стандардот на граѓаните, односно да не правиме како да кажам вештачко подигнување на инфлацијата и цените кога нема и економски прилики за тоа, односно да ги почитуваме законите на економијата. Екологистите се против давањето на Охридското езеро под концесија. Сметаат дека ова нема да го реши проблемот со уништувањето на ретките видови на риби кои со години се на работ на исчезнување. Издавањето на Охридското езеро под концесија нема да ги реши проблемите со рибниот фонд, децидни се екологистите. Тие сметаат дека ќе продолжи уништувањето на ендемичните видови риби кои со години наназад се на работ на исчезнување. А јас на УНЕСКО мојот проект му го дадов и тие беа одушевени дека тоа е правото решение Охридско езеро да го земат под концесија локалните власти во Охрид, Струга и Подградец и спортски риболов со туризам. Значи да високи мрежи да се не користат. Климатските промени и постојаните варијации на нивото на езерото негативно влијаат врз рибниот фонд. Нивото на водата на Охридско езеро опаѓа. Видите, нешто може да се соочи. Рибите да не побегнат сине во албанскиот дел и ние да немаме рибен фонд на нашава територија, а ние имаме 24.000 хектари од езерово, а тие 12.000. Треба нивото да го држуваме стабилно, мислам, на Охридско езеро, со тие води кои ќе ги пуштаме од тие акумулации кои ќе се направат, ќе го држуваме нивото на водата на Охридско езеро, а исто така и ќе го задржиме рибен фонд. И ако и решиме еколошките проблеми на локално ниво, тога ќе бидеме држава која ќе го снабдуваме со вода за пиење Европа и светот. Наспроти екологистите, од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство на став дека избраните концесионери имале соодветни знаења, вештини, својства и способности да се грижат за езерото. Нина Ритоновска, Сител телевизија.